Па што да зборам, брат? Што да зборам, брат, со Македонкава 17 години е, брат. Јас ти знаеш јас колку пати сум повикан в полиција, брат. Значи, брат, прво знат дека се на лайф, зборат со мене и после, брат, ми пишат на Инстаграм, избриши го видеото, ова, она јадат гомна. Знаеш што се случва тоа? Сај ќе ви објасна. Ти си, например, курвинче, ти си, например, курвинче и сакаш фоловерси. И идиш ти овде малолетна, се пушташ со мене и си правиш ти сад на твојот живот фактички рефреш, што се вели новата фора рефреш. Си правиш рефреш и збораш овде со мене и си даваш Инстаграм за да имаш кујен Инстаграм за да си пушташ нјуц со некој маже, да добиеш нови убеле потани, например. И сега, кој ќе се заврши све лайфо, се собират друштвото твое, курвинчина, други друштво курвинчина или некој другари и ти солат памет сега. Зошто се приклучи таму, вака така, ти не си курва, а ти си веќе курва, ама то, како ви кажам, тие си се цинат како курви, ама сега деме да се напрат тие по-курва од не и сега ќе му солат памет, ти си курва, ти не требаш да се пуштиш таму и ќе му сменат неа мислењето на курвинчето. И стас ќе се направи од курва во паметна, ќе влези во филм дека е паметна, дека веќе не е курва, остана веќе паметна, дека веќе не е ки да биде курва. И таа ќе ми пиши на Инстаграм, избриши го видеото, едно друго, родителите ми видоја, ќе те пријавиме в полиција. И јас са за едно курвинче такво, например, треба да го избришам цел лайв стрим. Зато не сакам да зборам со малолетни лица, затоа што не разбираат. Затоа што вие кој ќе влезите овде, вие сами си ја нарушувате вашата приватност. Оди прочитајте ги правилата на Оме ТВ шо ви пиши на англиски и ќе видите дека сами си го нарушувате приватноста. Вие со самото влегбање на Оме ТВ си ја нарушувате приватноста. Ако не ве снимам, јас ве снима некој друг 100%. Така да, никој не ви е крив, вие овде сами шо влегвате во Оме ТВ. Затоа не сакам да зборам со малолетници, не сакам да снимам проблеми со полиција, воопшто не ќе да ги видам, значи. И затоа.